Мислам дека е добро во салава да биде присутен и министерот, бидејќи ова се историски моменти. Ако колешката Милевка ја врати надежта, ја зацврсти надежта во владата, тогаш колешката Мира од Делчево ја забетонира довербата во владата која што беше различена со незините оптимистички предвидувања за 2019 година. И многу бројки почитувана колешке, ама малку пари за граѓаните, за нивните џебови да бидат пополни, нивните деца да бидат порадосни, нивните родители, пензионери да бидат посреќни. И затоа велам, ова е историски момент кога вие ја вративте надежта во оваа влада и во животот кој што дојде пред 2 години. Ништо не спомнавте во тие бројки за ДДВ-то, за повраток од 15%, за ветената 13-та плата, и тука имаме бројки, за бесплатното здравство за 2 милиони жители, за тоа какво што лепевте билборди, никакво, младинска гаранција и 10.000 евра за сите студенти кои што ќе го доформат своето образование и не сакаат да продолжат понатаму во државниот сектор, туку во приватниот. Ништо од тоа. Не спомнавте дека предвидовте 7 милиони евра за да се уредуваат кабинетите на јавните предпријатија на министерствата. Не спомнавте дека предвидовте само 1,5 милиони евра за загадувањето. Тој круцијален, огромен проблем за кој што имавме многу јавни дебати овдека, многу настапи, многу интерпелации, и јас мислам дека со 1,5 милиони евра буквално нема ни да се почне, а камоли да се реши проблемот и да го турниме конечно Скопје од 6-то место во светот, а првото во Европа од загадувањето, бидејќи такво беше вашето ветување. Плачеа вашите министри, сегашни и порашни пратеници, кога ќе зборуваја за загадувањето. Други се шетаја со маски, со газ маски, легнуваја пред владата дека мора да се реши овој проблем. Сега се дишат слободно, како да нема никаков проблем. Рековте инвестиции во одбрана. Јас почитувана колешке во овие 2 години, најголема инвестиција што ја видов во одбраната беше пречекот на тие гуми 40 и 50 за камионите во Арама. И тоа, ако е за вас инвестиција и современување на одбраната, тогаш продолжете така, сега набавете и нешто многу поинтересно во Министерството за одбрана. Таму најголем проект е одењето на министерката на поручек со хеликоптер. Тоа е сигурно предвидено за во 2019 година. За на крај, бидејќи си зедов обврска да му реплицирам на сите они од позицијата кои што ќе дискутираат за буџетот, а вие сте веќе 10-та наред, не успеавте да го надополните овој список и да напишете барем еден инвеститор кој што дошол во регионот на вашата општина, бидејќи вие рековте дека потекнувате од област Еко дрво, дали во Еко дрво Делчево, од прилика дошла некоја инвестиција и колку луѓе вработила. Вие сте 10-та пратенички или пратеник кој што не го надополни овој список и ве молам во контрарепликата да ми кажете која инвестиција за овие 24 месеци дојде во вашиот регион и колку нови работни места отвори. Ви благодарам.